Значи, денес Советот на општина Струмица ја одржа својата 35-та седница. На дневен ред беа шест точки и сите беа усвоени. Најмногу внимание советниците посветеа на првата точка од дневниот ред, односно за предлог план за запишување на ученици во прва година во средните општински училишта во општина Струмица за учебната 2016-2017 година. Да напоменам дека од денес седниците на Советот на општина Струмица ќе се пренесуваат со знаковен јазик за глуви и наглуви лица. За учебната 2016-2017 година се предлага опфат од 1282 ученици, распоредени во 38 паралелки, со гимназиско образование и стручно образование во 18 струки и 25 профили. Или поконкретно, во гимназијата Јане Сандански предвидено е да се запишат 408 ученици, во Димитар Влахов предвидено е да се запишат 340 ученици и во Средното општинско училиште Никола Карев предвидено е да се запишат 534 ученици. На дневен ред беше извештајот за работата на територијалната професионална противпожарна единица за 2015 година. Беше утврдено дека има зголемување на интервенциите на територијалната противпожарна единица Струмица, на територијата на општина Струмица, и тоа од 2014 имало вкупно 407 интервенции, 2015 година има зголемување за околу 10% и интервенирала службата на 447 интервенции.